Почитувани, локалната власт од ВМРО-ДПМНЕ, на чело со градоначалникот Илчо Захариев, е неспособна да изврши ниту санација на улиците како што треба, иако за тоа троши пари на граѓаните. По минатонеделните врнежи, дел од асфалтот на улицата Студентски фронт е целосно уништен. Оваа улица беше реконструирана и пуштена во употреба пред точно една година и за истата беа потрошени 4,4 милиони народни пари. По бројните реакции од граѓани и во обид да го прикријат несовесното работење, локалните власти на чело со Захариев испратија екипи со цел да го обноват асфалтот, трошејќи за тоа повторно народни пари. За повторната реконструкција ќе се потрошат преку 320.000 денари пари на граѓаните. Ист е случајот со улицата Вардарска, која што исто така беше оштетена од наносите на атмосферските води само една недела по пуштањето во употреба. Неспособноста на ВМРО-ДПМНЕ ги чини граѓаните пари, но ја загрозува и нивната безбедност. Очигледно, ВМРО-ДПМНЕ се грижи единствено за бизнис тендерите и личните интереси. Затоа на Штип му се потребни промени. Новата и одговорна власт, предводена од СДСМ, ќе се грижи за граѓаните и нивните потреби во секојдневниот живот. Парите на граѓаните ќе се трошат рационално и за решавање на нивните суштински проблеми.